Уште една земјоделска реколта зад себе ќе остават кочанските производители на ориз. Жетвата е при крај, се жнеат последните површини пролетва посејани со оваа култура. Доколку дозволи времето, годинашниот род ќе се собере во амбарите до крајот на неделата. Оваа реколта на белото злато и донесе проблеми на кочанските производители, кои годинава го намалија производството, имаа проблематична водоснабдителна сезона и сега, како што велат, не се задоволни од приносите што ги добиле. Неквалитетното семе ги преплавило нивите на кои никнело црвен ориз и просо. Со самото зажнејување на нивите, оризопроизводителите побараа повисока откупна цена на оризовата арпа. Плевели еден куп стар ориз превише. 20, 30% има само просо, има 30% стаи црвен ориз, подник и ќе испадне 30% ориз. Не по 1800 и по 3800 да дадат, ако немаме ние од 700 килограми нагоре по декар, ние сме во була. Да биде откупувана арпата по 25 денари по килограм. Од Кочанската подрачна единица на Министерството за земјоделство информираат дека годинашнава реколта ќе тежи повеќе од 9000 тони. Според податоците од таму, во Кочанскиот производствен регион засеани се 2950 хектари. Од ожнеаните 2255 хектари бил остварен принос од 9737 тони. Просечните приноси се 4318 килограми по хектар. Жетвата на оризот се очекува да заврши овој викенд. Лани во Кочанско оризот беше застапен на површина од 4850 хектари, а просечните приноси по хектар се движеа од 4500 до 5000 килограми од хектар.